Добро вечер, во уште едно издание на емисијата Во фокусот. Овој пат со нас е господја Иринка Ќосева, инаку член на Инспекцијски совет на Република Македонија. Тука сме да поразговараме за реформите во инспекцијскиот систем во Република Македонија. Ви благодарам најпрвме што се озвавте на нашата покана да разговараме за оваа тема. Така, добро вечер. Ви благодарам и на вас за поканата. Мило ми е што вечерва ќе бидам ваш гостин. Инспекцијскиот совет е формиран неодамна, ако може така да се рече, едно од поновите тела во Република Македонија и некаде пред 3 години. Кажете ни нешто како е структурата во самиот инспекцијски совет и која беше причината за неговото формирање? Токму така, значи точно пред 3 години, во јануари 2014 година, од страна на владата на Република Македонија, беше избран првиот состав на инспекцијски совет. Составот на инспекцијски совет е следниот, значи имаме председател и 6 члена. Секој член покрива различна област од инспекцијскиот надзор, така да имаме член од областа на пазарот, член од областа на заштита на животната средина и здравието на луѓето, еден член ја покрива областа на градежништвото и урбанизмот, имаме исто така член од областа на земјоделството, ветеринарството, шумарството, потоа член одговорен за образование, култура и наука и шестиот член е од областа на управата. Освен значи овие председател 6 члена, инспекцијскиот совет има и стручно административна служба, која што ја раководи генерален секретар. Основите за формирање на инспекцијскиот совет се наоѓаат во Законот за инспекцијски надзор. Законот за инспекцијски надзор беа направени измени и дополнувања на овој закон во октомври 2013 година. Со тие измени и дополнувања беше предвидено да се основа еден таков нов државен орган и со тие измени и дополнувања фактички се почна еден нов реформски процес во Република Македонија во областа на инспекцијскиот систем. Така, дали тоа значи дека вие сте формирани за да ги регулирате инспекторите кои што работат на подрачјето на државата и докаде се вашите надлежности? Дали имате надлежности во однос на работата на инспекторите кои работат во рамки на општините? Вака, значи потребата од формирање на еден ваков орган произлезе пред се од една перцепција на јавноста која постоеше долго време дека инспекцијските служби во Република Македонија не се доволно ефикасни, дека не се доволно координирани и исто така се беше согледано дека во одредени области постои преклопување на надлежности. Бизнис заедницата често пати се жалеше дека премногу често се посетувани од инспектори, дека тоа представува дополнителен товар на нивната работа и дека на еден начин се гуши таа креативна атмосфера за водење бизнис. Значи и тие бара да има некакви промени во целиот тој систем. Така да со формирањето на инспекцијскиот совет се започна со оваа реформа, а целта на оваа реформа е сите тие инспекцијски служби да станат многу поефикасни, многу поефективни во нивната работа, да се зголеми транспарентноста на нивната работа и да го промовираме принципот на доброволна усогласеност на субјектите на инспекцијски надзор со законската регулатива. Фактички вие како на некој начин да ги координирате самите, доколку некој се пожали, да кажеме од бизнис заедницата, ако некој се пожали на одредена работа на одреден инспектор, вие сте тие што ја нагледувате таа работа, да кажеме. Да. Значи ние и без да добиеме поплаки од граѓаните, согласно законот имаме ингеренции да ја следиме работата и на инспекцијските служби и на самите инспектори. А кога веќе ни се обраќаат дали правни или физички лица, тогаш инспекцијскиот совет на еднаш месечно на јавна седница ги разгледува тие представки и доколку се основани, значи преземаме соодветни мерки за инспекторите. Така. Што се однесува до ингеренциите, до каде се вашите ингеренции? Кои инспектори се под ваша надлежност, а кои не се? Така, во Република Македонија постојат многу инспекцијски служби. Значи, постојат најпрво 14 инспекторати на државно ниво и плюс постојат инспекцијски служби во рамките на државните органи на управата.
Ние сме надлежни на сите тие 14 инспекторати и уште на 14 такви инспекцијски служби во државните органи. Морам тука да напоменам дека и во секоја општина, во секоја единица на локалната самоуправа, исто така постои инспекцијска служба. Инспекцијскиот совет нема надлежности над инспекторите што работат во општините. Тие инспектори ги контролира самиот градоначелник на општината. И сакам исто да напоменам дека немаме надлежности над управата за јавни приходи и над инспекцијските служби во рамките на Министерството за одбрана и внатрешни работи. Така, која е целта на реформата на овој инспекцијски систем и која е самата ваша улога во системот? Зборувам како тело. Да. Значи, целта на реформата е, како што напоменав и претходно, да изградиме еден нов инспекцијски систем по примерот на најдобрите светски практики. Најдобрите светски практики одат во таа насока, значи дека не е практично да се пронаоѓа и да се казнува секој прекршок. Тие едноставно вршат еден паметен инспекцијски надзор. Што значи тоа? Тоа значи дека многу внимателно се избираат субјектите на инспекцијски надзор. Предходно, пред да се направи план, месечен план за инспекцијски надзор или пак квартален план, се прави анализа на ризик. Се собираат податоци од сите предходно извршени надзори, се гледа кои субјекти го почитуваат законот, кај кои субјекти постојано има проблеми. Значи, оние субјекти кои што ќе ги дефинираме како проблематични, тие субјекти во иднина ќе ни бидат многу почесто субјекти на надзор. Таму кај што нема проблеми, тоа е непотребно трошење на ресурси, значи и трошење на работно време, трошење на средства и едноставно непотребен товар за оние субјекти кои што добро работат. Одиме во таа насока, значи да бројот на надзори да го намалиме, но да го зголемиме нивниот квалитет, да се врши едно правилно таргетирање на субјектите на надзор. Функционирате веќе 3 години. Што е направено во изминатиот период? Какви се вашите статистики? Така, значи, првата година од нашето постојање бевме насочени кон изработка на сите подзаконски акти кои што произлегуваат од Законот за инспекцијски надзор. Согласно овој закон, на предлог на инспекцијскиот совет, тие акти ги носи Министерството за информатичко општество. Овие акти се од посебно значење затоа што преку нив ние создадовме една унифицираност во работата на инспекцијските служби. Тоа се правилници за формата и содржината на месечните планови, правилници за формата и содржината на кварталните планови, кварталните извештаи, и сега имаме ситуација да сите тие 28 инспекторати и инспекцијски служби кои што ги спомнав, работат по ист принцип. Еднакво ги планираат надзорите, еднакво известуваат, а после, да кажеме, откако инспекцијскиот совет ги добива тие извештаи, прави збирни извештаи и за тоа ја известува владата. Во втората година од нашето постојање бевме повеќе насочени кон една друга наша надлежност, а тоа е надлежноста да организираме испити за инспектори и да издаваме лиценци. Кога почнавме да анализираме како треба да ја создадеме таа база на прашања и студии случаи за да ги организираме испитите, дојдовме до сознание дека во преку 200 закони се предвидени инспекцијски надзори. Во Македонија постојат 45 различни видови на инспектори и инспекцијскиот совет беше исправен пред една голема задача да организира една голема база на прашања и студии на случаи за успешно да го спроведе тој испит за инспектори. И така да 2015 година бевме посветени на таа работа. Тука се создаде една многу добра соработка меѓу инспекцијскиот совет и инспекцијските служби и инспекторати и заедно некако го поминавме тој процес на формирање на базата на прашања и студии на случаи. За да можевме успешно да го спроведеме и наредниот процес на лиценцирање, требаше да се помине и низ процес на обуки.
така да крајот на 2015, почетокот на 2016, сите инспектори поминаа низ процес на обуки од општите закони кои ги пременуваат, како што се Законот за инспекцијски надзор, Законот за општа управна постапка, за прекршочна постапка, но и обуки од посебните материјални закони по кои што постапуваат. За таа цел инспекцијски совет обучи група од 60 инспектори едукатори кои понатаму има улога да извршат едукација на нивните колеги. Овој процес беше успешен затоа што во 2016 година, кога почнавме веќе да ги спроведуваме испитите, многу беше голем процентот на положување на испитите од страна на инспекторите. Во првата сесија околу 80% од кандидатите кои што се пријавија и го положија испитот, а останатите ги положија во останатите сесии. Така да во 2016 година организиравме 4 сесии за полагање за испити на инспектор, во кои со лиценци се здобија преку 1200 инспектори. Тоа е на подречје на државата? Така? Да, зборувам за целата територија на Република Македонија и зборувам за инспекторите кои што работат на државно ниво. Така, дали сте доволно кадровски екипирани? Спомнавте на почетокот каква ви е организационата поставеност на телото. Да. Инспекцијски совет како орган е релативно нов орган, имаме мала служба, но добро функционираме. Наша задача е да се грижиме за кадровската и техничката екипираност на инспекторатите и на инспекцијските служби. Ние постојано го следиме тоа преку регистрите што ги води инспекцијски совет. Од нашите податоци произлегува дека инспекторатите и инспекцијските служби се екипирани со околу 72% од потребниот број на инспектори. Во моментот 840 инспектори вршат инспекцијски надзор, а тој број треба да биде доста поголем. Тука сме оптимисти дека брзо може да настане такво кадровско екипирање на инспекторатите, затоа што, како што реков, имаме издадено околу 1200 лиценци за инспектори. Дел од тие луѓе работат во самите инспекторати, а дел работат во други државни органи, така да многу ќе биде едноставно со прераспределување, дали по хоризонтала или со мало унапредување на некој од нив, да се пополни тој потребен број на инспектори и очекуваме дека во наредната година инспекцијските служби ќе ни бидат добро кадровски екипирани. И кој може и зошто може да ви се обрати вам и во тие сектори кои што се поодолни, како што ги напоменавте, урбанизам, животна средина, култура? Така. Граѓаните можат да ни се обратат во два случаи. Првиот случај е кога не се задоволни од работата на инспекторите, а вториот случај е кога не се задоволни од работата на инспекцијската служба. Ако некој од граѓаните сметат дека некој од инспекторите работи несовесно, нестручно, неетички, е корумпиран, значи слободно може да достави представка до инспекцијски совет. Во тој случај инспекцијски совет еднаш месечно одржува јавни седници и ги разгледува тие представки. Годишно добиваме околу 50 представки кои што се однесуваат на инспектори. Доколку се работи за мали прекршоци, мали дисциплински престапи, тогаш во рамките на самата инспекцијска служба се покренува дисциплинска постапка и се утврдува дисциплинска одговорност. Доколку се работи за поголем прекршок, тогаш самиот инспекцијски совет покренува дисциплинска постапка и единствена дисциплинска мерка која што се изрекува во тој случај е одземање на лиценцата. А инспекторите добро знаат што значи одземање на лиценцата, тоа значи губење на работа. Крај на нивната кариера во тој сегмент. Така. Вториот случај е, како што кажав, кога не се задоволни од работата на инспекцијската служба. Например, ако некој граѓанин се обратил до некој инспекторат или инспекцијска служба и побарал да се изврши одреден инспекцијски надзор и службата не е одговорила на тоа барање, не се извршил надзорот, тогаш граѓаните може да се обратат до кај нас и ние имаме законска обврска во рок од 3 дена да издадеме налог за инспекцијски надзор, а директорот е должен во рок од 3 дена да го организира тој надзор. И потоа го известуваме граѓанинот за резултатите од надзорот. Имате ли такви представки до сега? Да, на годишно ниво околу 200 представки добиваме и издаваме налози за вршење на инспекцијски надзор. А што е со правните субјекти, со, да кажеме, одредени институции кои не се задоволни од работата на
инспекторските служби, да кажем? Исто како и граѓаните, значи дали се работи за правни или за физички лица, сите можат слободно да се обраќаат до инспекцијски совет и да пријавуваат. Сега исто сакам малку да направам едно укажување до граѓаните. Ми се случува многу често граѓаните да се обраќаат до инспекцијски совет и да се жалат на самото решение кое што го има донесено од инспекторот. Секое решение или друг инспекцијски акт на крајот има правна поука. Нека ја читаат правната поука за да видат кој е второстепен орган. Второстепен орган за постапување по жалби по решенија е Државната комисија за одлучување во втор степен од областа на инспекцијската и прекршочната постапка. Значи, тие такви жалби треба да ги упатуваат таму, а не до инспекцијски совет. Кај нас само доколку инспекторот работи нестручно, несовесно или неетички. Така, и која е дали е тоа вашата порака до гледачите или имате и некоја друга која што тие треба да ја знаат, за да знаат како да се обратат и кои се вашите ингеренции во однос на она што ќе го порачате на граѓаните? Па, јас би ги повикала граѓаните на соработка. Значи, ние спроведуваме еден реформски процес, но тие реформи нема да бидат успешни доколку не ни помогнат и граѓаните. Значи, граѓаните треба да бидат во функција на инспектори секој пат. Секоја неправилност што ја приметуваат во секојдневното живење, нека ја пријавуваат. Ние треба да имаме јасна слика за тоа што се случува на терен, за да можеме соодветно да реагираме. Ние имаме наша веб страна. На нашата веб страна има место кај што тие можат да поднесуваат представки, можат да се обраќаат или до инспекцијски совет или до поедините инспекторати или инспекцијски служби. Значи, слободно нека не контактираат и нека не известуваат за сите неправилности. Еве, за крај на разговорот, каква е соработката со останатите служби и тела од регионот и од пошироко? Па ние имаме соработка и со сите инспекцијски служби, иако ја контролираме работата, сепак ние сме партнери во овој реформски процес. Имаме соработка и со други државни институции, како што се Управата за јавни приходи, со кој често знаеме да одиме на координирани надзори. Соработка имаме со второстепената комисија, која што ја кажав, со антикорупцијска комисија. Имаме соработка со ЗЕЛС, бидејќи овие представки што ги добиваме за овластените инспектори знаеме да ги препратиме до нив или до самите градоначалници, така да широко соработуваме со сите институции во државава. А црпете ли од некаде искуства при вашето работење од останатите држави од Европа, од регионот? Па сме имале неколку контакти со инспекцијскиот совет во Албанија, исто така со инспекцијскиот совет во Холандија. Имавме едно гостување од инспекцијскиот совет во Холандија и така да разменуваме искуства, бидејќи сакаме овие реформи навистина да ги направиме по примерот на најдобрите светски практики. Јас ви благодарам што бевте наша гостинка. Се надевам дека успеавте да ги доловите вашите ингеренции и да им посочите на граѓаните каде се може да се обратат доколку имаат одредени проблеми или одредени видувања. Се надевам дека останувате отворени за соработка. Секако, јас ви благодарам на поканата. Поздрав до вашите гледачи и секој пат кога ќе имаме нешто ново, пак ќе ви бидеме гости за да ги известиме граѓаните. Ви благодарам за вниманието со која не следевте. Пријатна вечер.